Свети Николе се подготвува за вистински фудбалски спектакл. На 26 август, градскиот стадион ќе биде центарот на вниманието, кога најтрофејниот македонски клуб Вардар ќе одигра пријателски натпревар против третолигашот Овче Поле. Почетокот е закажан за 17 часот. Овој дуел не е само обичен пријателски меч, тој претставува увертира за големата прослава на клубот од Свети Николе, кој годинава слави 100 години постоење. Од Овче Поле најавуваат дека официјалното јубилеј ќе биде одбележан со посебна свеченост за која навремено ќе се објават повеќе детали. Со огромна чест и задоволство го најавуваме натпреварот против најголемиот македонски бренд, фудбалски клуб Вардар од Скопје, порачуваат од клубот. Овче Поле оваа сезона има големи амбиции во третата македонска фудбалска лига Исток. Клубот работи активно на создавање конкурентен тим кој ќе атакува на првото место и враќање во втората лига преку бараж, откако пред неколку сезони играше бараж со Арсими, но тимот на Овче Поле загуби убедливо. Веќе информиравме за новите засилувања во редовите на третолигашот, кои ќе имаат шанса да се надигруваат со легендарниот Вардар, клуб кој за себе има богата клубска историја, титули и славни моменти. Се очекува голем број љубители на фудбалот од целиот регион да присуствуваат на овој спектакл, да ја почувствуваат фудбалската магија која ќе ја донесе Вардар во Свети Николе.